Република Македонија не може да се справи со група крави. Говедата во сопственост на семејство од Крива Паланка кои требаше да бидат одземени со решение на Агенција за храна и ветеринарство повторно прават хаос. Мештаните се жалат дека трпат невидени штети, кои никој не ги надоместува и бараат премиерот Мицкоски и министерот Трипуновски да излезат на лице место. Кажете ни каков проблем имате и колку време се соочувате со овој проблем? Проблемот е огромен, околу 10 години, ама беше со помалку грла на говеда, сега се неофицијално збори дека има околу 1000 грла. Значи целиот имот што го садиме летос ке све ни уништен секоја година, али оваа година катастрофално. Снимките ќе покажат. Они ги собират говедата тие што се сопственици, а викат дека не се нивни, а они трчат по нив и ги собират. Значи штета на ова население овде, не само на ова население. Од Кривопаланеч, од градот па нагоре, сите села што гравитират према Калин камен се уништени. А Зимовски ги доуништува и другите. Значи, они прво вулгарно се понашат со нас, ни претат, ни се закануваат со секакви работи. Ќе пријавиме, има пријави у полиција, може 1000 за 10 години. Полицијата вика не е нашо. Па ние, овој народ, на кого да се жалиме? Ојди во општина вика не е нашо. Ојди кај инспектори не е нашо. Заштитени се од сите страни. Направена е мрежа од заштита, од инспектори, од не знам све што. Тоа е партиски определена личност од ВМРО, а ние овде кај што сме собрани веќином сме неопределени, сме обични граѓани. Но штетата ни е огромна. Ќе ги видат снимките и тражиме државата да застане позади народот. Не се работи оде ни за партија, ни за избори, ни за ништо. Да застане позади нас, да не заштити. А сега, што имаме огромна штета, како ќе ни го платат и дали ќе ни го платат, нека размислуваат. А овој народ ќе знае како да го казни секој што не го заштитил народот. Има избори, има и сега други, трети, ние не може другче, не можеме да се тепаме. Да една држава не го заштити народот со толку пријави во полиција, со толку пријави во инспекторатите, со толку пријави кај градоначалниците и понатаму секој стега рамења ние патиме. Цело лето на ова температура ти секој ден да наводнуваш. И сега кога ќе дојде треба плодове да си ги дома однесеш, да ти дојде крави, волови, телиња, све да уништа, све да изедат. Ние што сме? Треба да се размисли и не знам што ќе се работи. Сопствениците не ме интересира, ние не претиме. Сопствениците, ако имат нивно земјиште, нек си чуваат. Ова све што се гледа, освен речното корито е државно, другото е све лево, десно, ридови, што се гледа, све е приватно сопственост. Значи, тој не смее стоката да ни зиме, ни лето пушта по нашите имоти. Тоа е наш имот, не е државен. Државата ако му дала дозвола да чува стока, нека си ги чува во државно, нека си ги затвори во штали, али ова претерано више, ова излезе од контрола. Не знам како ќе се соочиме понатаму. Отидеш во село, има жени, има деца, во пролет кога има печурки, има билки на друго, не може од стоката да си излезат да си собират. Вториот проблем е во пролет, во април и во мај, кога се сади, се згазат. Значи компир едно друго. Тој ги собира негде после 10 мај. И оваа година цака прави, во секој мајало во селата оставил по неколку глави. Пола ги однел во планина, пола ги оставил. Цело лето пустош прават. На сите луѓе нагоре во селата направија пустош. Никој не презема мерки. Јас сум лично, нека се знае на телевизија, дека сум вработен во хидроцентралата ХЕЦ Крива река од село Жидило што е. Мене ми претат, али јас сум животно осигурен во централата. Не дај Боже нешто да ми се деси, нека си мислат. Кој ви се заканува, сопствениците? Сопствениците ми се закануваат, прошли пут керкам овдека ми се заканува, еве го комшијата тука беше, сведоке, се заканува со секакви работи, со тепање, со разни работи. Зимно време, есен чим ќе дојде, сол купишта по селата, стават да се вртат говедата, да лижат сол и таму да се... Втор проблем, кога ќе падне снег зимушки, по патот, стоката е све по патот, од овде нагоре све со браници ограден патот, пошто е реновиран и стоката е све по патот. Чека државата да дојде до некој тежок инцидент, не дај Боже автобуси за рудникот што иде или странски автобуси со туристи или све едно друго, да налетат на крај, тогаш ли ќе ги решаваме проблемите? Кога ќе изгинат луѓето? Треба на време да... Ова не е више на време, ова е више пројден и излезен од контрола. Нека си мислат. Јас сакам овде да дојде министерот
за земјоделие да процени оваа штета овде на народот и да дојде премиерот, лично тој да дојде нашиот мака да го он сподели. Штом се државни говедата, да ги он преземе говедата. А не овој лаже таму негови говеда, а лаже на овој на државата бил. Ја толку сакам. И штетата моја таму да ми проценат што имам, да ми го платат. Ја толку сакам. На мене е штета направено овдека преко 130 зелки, просек по 2 кила, тури имат по 3-4, над 300 кила ми изедено зелка, веруваш или не? Пипер овде што има се е згазено, графче овдека, овде горе, ништо тоа е се уништено. Ништо, дегде се жали. И дожали се до овдека полиција наша не интервенира. Жали се во Кумано, дојде полиција, припнаа ги, например, догор све, 150 евра пред 2 години беше ми платат. Кога ви дојде од Кумано, вика решение, вика да тужите по собствен пат, вика. А таму го навело дека беше Гоце Георгиевски, а таму ќерката му Емилија, кому беше име? Јулијана. Виж, мениле одма. Значи, јас со мои пари да тужим. И не знам, тражим си оштета. Што ќе правиме, не знам. Завртите камерата, погледнете да видите пустоше направено. Ево, ова е наша бабчина. Значи, стварно да е види. срамота. Ево, сега поедете прас, пипер, патлиџан, све уништо, имаше фолија. Скршија ми фолијата, цевки, скршија, вика Гоце, ништо даца ќе се направи. Овдека штетата направена. Нека поеде овдека, не само на мене, на сите, на цело село, на цело мало овдека горе. Све е направена штета. Значи, за него нема закон, он е цар единствен. Он е цар, све и свашта. Децата се заканат и не смееш да појдеш нагоре сам да појдеш со зова. Појдете, сликате низ бабче да видите штета да се направи. Значи не он да каже дека не е тој, тоа е све приватно, не е државно. Државно е Калин камен нагоре, па тоа е приватно нагоре. Значи тоа е тој, нека си дојде, нека си направат штета. Слабали ги ја искора говеата. Овде ки тераги нагоре ги наподи, они се обрќат во голики бикови. Они ќе ме утепат. И ја носим мотка. И што ќе? Они не бегат, они сака да не бодат. Цело зиме ги маме, имаше сено тука. Цело зиме ги јас сум говедар и све ги пазим, све ги мам и гледам само кога ќе ме муне некој да му тепа. На што личи ово? А погледнете да видите нашите бабчи што ја кад немам ништо више. 2 години едно по друго ми го јадат празот у бабчина. 2 години едно по друго. Јавам се на Гоце. Гоце вика не е моја кравата на комшијата на Горан. Како бе не е твоја, ако не е твоја, што така идеш по нима? Значи тоа е срамота. Срамота, штетата, појдете да видите штетата, да ја плати штетата, а не да се прави одека. Пред неколку години фатија крава една тука вржаме ја, комшиите вржава го, дојдеа за 5 минути трите керки жената. Овде комшиите сакаше да се тепат со комшиите. Навредуват, Тоа е кои вулгарно. биле пијаници, кои биле улави, кои биле... Чекај бе, ти ќе вози джип, ние штета ќе трзаме. Срамота е. Кој какав си е за себе си, секој се мучи со своја мука и сакам моето што е мојата мука, сакам ја да си го соберем. Ова не е сел дел овој оден народ. Да појдеш што нагоре, сигурно има преко 100 души што ни направено штето нагоре има. Кад фанеш овие селата нагоре, Жидило, Узем, Крк нагоре, тоа е. Не сме ние са овдека овој. Знаеш колку народ има нагоре? Ние се Горе по 3 пати селата- во собрание собираме се преко 200 души доле. Обеќава ни се, Ја- пак блокираме на друго. Полиција забрани, не смеете ништо. Што време? Ја имам преко 10 пути пријавено у полиција. Имаме кај инспекторот од Кратово што е. Нема решение, не може да се ради. Преко 10 пути отидете у полиција, проверете записници колку имам пути пријавено. Гоце, ништо, само ти дое опоменан Гоце Ѓорѓиевски, толку. Опоменан Гоце Ѓорѓиевски и толку. Не само и готово. И кај инспектор беше у собрание, ништо ти, ништо ти не може да... Зашто се мучи овај народ овдека? Зашто се мучи, зашто работи? Ова е срамота, срамота, значи. Господи, викам полицајци, а да земе ја да утепам? А, Чичо вика, кривишно ќе одговараш, вика. Тој ми претат полицајци, ќе одговараш, вика, кривишно, он нема одговара. И кај се жалиме? Лани зелка ни све упропастија. Пријавиме у полиција и ништо не направија, ништо. Немале што да направат. Приватно жадите. А вика, приватно, ако тужите, пак нема да добиете, не може да докажете. Да. Све ни, и најлони, пипер си садиме, све, Царевка, град, све. Ке појдете, ке видите, све е уништено. А пола ни така браниме го, идеме, искаруваме го, они по нас идат и прават, ништо не сме разбирале, второ оделение, све и свашта ни кажат. И можело ни се. Што никој не ништо можел да прават.
Така ви рекоа? Да, така ни рекол Полони кад браниме Зелка. А Лади пред по još 2 недели ќе го берешеме, они све ни го ништија. И сак, да, никој не ништо може. Ние цело лето работиме и ништо немаме. А они господите што имат трошок, само што се шетат со колите, нафта што ставljат. Тој не ни од трошок. Па зимат субвенции зимат, а на народот што искара, пати. Ништо не собере. Вчера имаше преку 50. Сега ќе отиде пак има. Тие одгоре секој ден слазат. Од Калин Камен, Од село одгоре, секој ден слазат. Едни додат, други надолу. Секој ден. Сега се спремам па нагоре. Говеда са бале ја отидох бача. Не може да се одбрани. Значи он дојде с браси. И вика, па збира си бача, вика. Што чекаш, вика, па не збираш бачата. И ние го заградиме со мрежа, зелка. Они доле бутнале и зеле зелка. Па сега, кој е винове тој? Лично, што кажа господинот тебе, владата да дојде овдева, да видиме ние штетата да ни се на нас плати. Доколку владата не дојде, ние ќе презимаме други мерки. Пут ќе блокираме све. Сакаме господинот Мицковски, министерот за внатрешни работи и министерот за земјоделство обавезно да дојде овдева со нас да се соочи и да ни се плати. И да ни се плати штетата на нас. Ја не можем притки да извадим, од говеда не мога да се одбраним горе. Па јас сам сама, они ќе ме нападнат 30 години. Кад има избори потрчат, онака не ни видат ни ништо, само избори. Кад има так потрчат. Нема више избори.